Се разгорува фудбалската битка на терените на добриот Стар Исток. Од коло во коло се редат возбудувањата, се нижат изненадувањата, што го краси второлигашкото првенство и носи некои нови неизвестности. Тимот на Брегалница по киксот во Осогово ги покажа забите на директен конкурент Тиквеш и на негов терен му откина бод, иако снимката од натпреварот покажува дека Брегалница постигнала регуларен гол кој на интервенција на помошникот беше поништен поради наводен офсајд. Тиквеш со голот на Александар Мишов во 64-та минута победи со резултат 1:0, а Брегалница израмни на 1:1 во 79-та минута со гол од пенал, во кој сигурен реализатор од белата точка беше Мартин Стојанов. Екипата на Кит Го по успехот во Купот ја продолжи серијата со првенствена победа, и тоа на жешкиот терен во Македонска Каменица, изразена со резултат 2:3. Стрелци на головите за Каменица САС беа Илија Донов и Филип Гоцевски, а за Кит Го прецизно нишанија Дарко Алексовски, Зоран Андонов и Владимир Дујовски. Веќе во недела, 4 октомври, следуваат нови фудбалски возбудувања, во кои секако вниманието на спортската и фудбалска јавност ќе биде насочено кон дерби натпреварот во Пехчево, Кит Го Брегалница.